Кој е Зоки Поки и, ако сакате да го запознаете, каде можете да го најдете? Зоки Поки не е разбојник, не е ни гусар, ни индијанец. Зоки Поки не е ни циркуски клоун, ни фудбалер, ни седмоглаво чудовиште, ни волшебник, ни риба. А сепак има необично име. Тоа име му го стави една Лидија. Една Лидија што е голема до моево колено и што има очи како џамлии. Само не брзајте, ќе ја запознаете и ќе ви се здодее од неа. Па, кога Зоки Поки не е ништо од ова што рековме, тогаш што е? За да не ве исплашиме веднаш, ќе ви кажеме дека кога Зоки Поки се буди и се протега, прави ах, ах. Кога се смее, хо, хо, хо. Кога плаче, о, леле. А кога некому му се подбива, уа, уа. Па тогаш, нели, Зоки Поки е дете? Точно, без грешка. За да си го претставите поубаво, ви го нацртавме. Но што да ви правиме ако не верувате дека е токму ваков? Најпосле, кога некој некого не познава, може секако да си го замисли. Ќе речете, така си е. Затоа, ако сакате да го запознаете Зоки Поки, првин ќе ви препорачаме да ги прочитате приказниве за него. А ако и покрај тоа сакате да го сретнете, ќе морате да појдете од она што сте го дознале за него и да го барате. Каде ќе го најдете? Ако ви се сторил итрец, барајте го меѓу итрите. Ако ви се сторил инаетчија, барајте го меѓу инаетчиите. Ако ви се сторил шегаџија, меѓу шегаџиите. Ако ви се сторил храбар, палавко или дружелюбив, меѓу храбрите, палавите или дружелюбивите. Барајте го и секако ќе го најдете. И запомнете, не морате да одите многу далеку. Зашто можеби Зоки Поки ќе ви заприлега на некого од вас. Па дури можеби и на вас самите.